производствениот синдикат, во МОЗ, да, во нашиот независен синдикат. Значи, голем број членови. Во Здравствен дом Скопје јас сум вработен, каде што имаме над 1200 членови. И за брзо време ќе бидеме репрезентативен синдикат. Но што се случува? Оптимист. Но што се случува од другата страна? Така и ќе биде. Значи, членови кои што биле членови на ССМ и на Љубиша пишуваат изјави за да се откажат од тој синдикат. Одат во сметководство, каде што строго им е забрането на тие службенички да одјавуваат луѓе. А не смееш да се одјавиш од тој синдикат ако не се јавиш на претседателката на синдикат. Значи, ја побрзо ќе се разведам од жена ми, него да се откажам од ССМ. Тоа е демократско право. И уште еден апел до господата од ССМ и нивниот претседател Љубиша. Синдикатот е демократско право на секој слободумен работник што живее во Република Македонија и слободумно да му дозволи да се откаже од синдикатот, а не со закани, со уцени и со изјави зашто се откажуваш.